Не е прв пат ние Ромите да бидеме изложени на притисоци пред избори. Меѓутоа, ова сега што се случува, ниту е видено, ниту е чуено. Ова е нешто невидено, толку голем материјално-финансиски притисок до сега немаме доживеано. Страшна злоупотреба на социјалната положба на Ромите. Изгледа оваа власт погрешно ја свати декадата на нас Ромите. За глас нудат сѐ по 10. 10 флаши зејтин, 10 кила шеќер, 10 кила брашно и 10 евра. Ќе се потрошат за кратко време, ама образот еднаш се троши и нема враќање назад. Затоа сме принудени на ваков начин да бараме помош и заштита. Ама, те бре луѓе, остајте не еднаш да гласаме по наша желба. Еве, јас сум од Сојузот за еднината и ги повикувам сите Роми да гласаат токму за оваа коалиција. Еве, слободно утре нека излезе некој друг Ром да повика за гласаат за неговата партија. Па и ние сме луѓе и ние знаеме што е демократија. Почитувани мои Роми и останати сограѓани, очигледно помош нема од никого. Мора самите да бидеме храбри, да земеме сѐ што ни се нуди како поткуп и онака се наши пари. Ама на 24 март, гордо и смело и масовно да излеземе и да гласаме за Сојузот за иднината.